Едукативно-интерактивно предавање за здрава храна и исхрана денеска се одржа во Основното училиште „Елпида Караманди“ во Битола. Преку прашања и слики децата дебатираа, дискутираа, даваа свои идеи и примери за начини на подобрување на секојдневната исхрана. Настанот е дел од проектните активности планирани во годишната програма на ова училиште, кое на повеќе начини работи на едукација на децата за здрава исхрана и здрави животни навики. Со оглед на тоа дека една од основните цели во основното образование е унапредување на здравиот начин на живеење на учениците, на децата и воспитување, нели, за здраво живеење, нашето училиште во контекст на тоа, со цел да ја постигнеме таа цел, организира секакви активности. Имаме активности и во секојдневното, нели, работење на училиштето, во наставните планови и програми, но исто така организираме и воннаставни активности, како што е денешнава. Всушност, денес имаме едно едукативно, интерактивно предавање од страна на стручен тим на познатиот бренд во Македонија „Виталија“ за здрава храна, а со тоа се надеваме дека здравата храна ќе ја доближиме до учениците како една секојдневна навика. Здравата храна и исхрана е особено значајна за децата, велат нутриционистите, а овие предавања се добар начин истите да научат нешто повеќе за тоа уште од мали нозе. Да се доближи до децата што точно претставува здравата храна и како на убав начин да се консумира и внесе во секојдневниот живот. Правиме едукации и предавања насекаде во Македонија. Нашиот фидбек е одличен, дечињата се секогаш задоволни, имаме прашања, ги одговара, што значи дека секој научил по нешто за здравата храна. Основното училиште „Елпида Караманди“ веќе неколку години работи на едукацијата на децата за здрава храна и исхрана. Освен овој проект „Петка за здрава храна“, во училиштето често има и работилници со родителите и саеми на храна, а децата од сите овие настани можат да научат нешто повеќе за здравиот начин на живот.